Веројатно сте слушнале дека жените не се добри возачи. Или, например, дека само домакинките се најуспешните жени. И многу такви примери, низ кои во општеството се дефинира што и како може да работи една жена. Сето тоа се само стереотипи. И што е најважно, засновани на невестините перцепции. Следните 30 минути останете на истата страна и ќе дознаете зошто. Марија некаде околу Плад не треба да го преземе автобусот на линијата од Автокоманда до Сарај. Тоа е популарната двојка од скопскиот јавен градски превоз. Предходно Макфире или едноставно Маки, како што милува да ја нарекуваат, ги прави сите неопходни проверки за неговата исправност. Пред да ја го предаде на Марија за незината смена. Овие две жени, вработени во ЈСП, едната албанка, другата македонка, беа мојот вистински предизвик. Заедно тргнавме на редовната градска линија. Функционираат ли овие жолтите линии за јавниот сообраќај или не? Сите се движат во нив? Да, еве како што гледате. Ако се движите во ред, проблемот е еве како сече, ни мигавчи употребува. Кој дел од градот е најкритичен, најтежок за возење? Центарот нема толку паркирани. Тесни се улиците, не може таму да паркираат. Највеќе по булеварите се паркирани, фаќаат нашата лента. Бит пазар, Партизанска, низ аеродром. Да, аеродром. Да си жив и здрав, фала! На неколку од станиците забележав дека патниците воопшто не реагираат на тоа што возач на автобусот е жена. Сепак, јас сакав да ги слушнам и нивните реакции. Секаде во светот, пошто сум одела, секаде повеќе жените возат и метрата и во метрата и автобуси сека. Дали знаете дека во автобусот ќе вози жена? Па сега примат, не знам. Не ви смета? Не воопшто. Се чувствувате безбедни? Да, така не. Девојче вози, ја? Девојче вози, да. Па тако треба, Нели? Па е со жена. Нема, дека ќе ве вози жена. Добро, да видам, да. Да. Да, баш ми е мило. Така? Добро, да. Еднаквост. Еднаквост. Така е, добро. Да се гордам со жена што може вака со машко срце да биде да вози без разлика дали е автобус или уште и жена на вас да дојде и не би нешто. Да, ја гледав. Да, и? Како? Се чувствувате безбедно? Ако да, сега зашто да не? Добро. Да прашам. И таа знае, чин вози знае. Добро. Ја видов дека е птена она млада, насмејана, позитивна, расположена, значи и се гледа секоја и стварно. Задоволство ми е што сум во овој автобус денес. И овој работен ден за Маки и Марија беше ист како и останатите. Марија во ЈСП е околу 7 години, Маки повеќе од 10. Тие се вистински пример дека многу од стереотипите едноставно се само погрешна слика. Ми беше желба, уште од дец. И успеав. Патиштата беа многу тешки, но успеав. Значи, моментално сум повлечена во гаража поради здравствени причини. Овде работам, извинете, како возач-паркирач. Мојата работа е да ги примам возилата од капија, значи да се танкираат со нафта, да се исперат, паркираат и обратно да се спремаат кога треба, што побрзо кога треба за некоја линија да се пополни или е дефект некој. И тоа, има и тука доволно работа. Потекнувам од шоферска фамилија, народски кажано шоферска. Значи, цел живот од рано детство леп јадам од тука, од ЈСП.
татко возач, дедовци, чичковци, сите од тука и најверојатно постојаното зборување за автобусите појавило ке мене желба да дојдам тука да работам. Да се наследи традиција. Така е, да. Како се снаоѓаш денеска? Па добре. Сега е обновен возниот парк и е многу полесно за работа. А се соочувавте ли со пречки од општеството во како тоа жена да биде возач на автобус? Јас бидејќи почетокот почнав со приградски линии, беше многу чудно и имаше и реакции. Дури имаше патник кој се симна, не сакаше да се вози за тоа што имаше жена зад воланот. Тоа се случи во Маđари на линија број 68, кога ја застанав на постојка и тој влезе до скали и кога ми виде мене почна да се прегрсти и се симна, се врати и ми рече почекај, немам доверба да се возам со жена. Негативни има во секој случај кога работиш со луѓе. Има негативни, меѓутоа повеќето се позитивни. Се восхитуваат, пред се восхитуваат луѓето и најчесто сакаат да ме сликаат, да се сликаат со мене. Како се справувате со тие стереотипи, предрасуди со кои што се соочите? Со Ве нервираат или? Не, со насмевка. Враќаме со насмевка на све. Конкретно за нашава професија очекуваат дека треба ние да изгледаме големи, со стомаци. Така очекуваат да не големи автобуси. Ете така, и кога ќе не видат ситни се чудат, деме како ти толку мала го возиш овој голем автобус. И што им одговарате вие? Ја одговараме дека автобусот не го носиме на грб, туку го управуваме, ако сме малечки. Се е до мозокот. Нивното дружење од работниот ден е и пријателство надвор од дворот на ЈСП. Ние две меѓу себе како сестри. 35-ка и тројка Б имат слични бројки, многу пати грешат патниците. Јас бев пред неа, она позади беше со тројката. Влага госпоѓа која ми остава јајца за Великден, вика Марија Душо, повели вика сега треба и на маки да ја дадам исто нели јајца за синот и за неа. Ја и одговарам дека во реде јас сум маки. Мислам Марија е позади. Мислам до тој степен не разликуваат, не знам зошто. Колешката е доволно помлада од мене. Може мислат дека една жена. Не знаат. Не знаат дека сме повеќе. Дека релацијата е слична. Ситни и црнки, за тоа не мешаат. Марија и утре ќе ја видите зад воланот на автобусите на ЈСП. Маки се надева дека брзо ќе закрепне и ќе се врати во редовните линии. Дотогаш, таа е главната за автобусите во дворот на ЈСП. Не знам дали сте знаеле, но оваа жена е првиот и единствен оджачар во Македонија. Ако внимателно ја наблюдувате, лесно ќе сватите дека физичките предиспозиции не се предуслов за професионално завршена работа. Напротив, не е се во мускулите, туку во умот, во едукацијата. Јас немам проблеми со справување во нели условно кажано машки свет, затоа што сум цел живот жена во машка професија, нели архитект сум, работам надзори, работам ревизии. Не е воопшто проблем, не за мене. Верувам дека работите се повеќе се менуваат во однос на тоа машки и женски свет, во однос на тоа машки професии и женски професии. Факт е дека многу се изненадени кога ќе видат жена оджачар, ама и искрено кажано и ретко можете да ме видите во вакво издание. Јас повеќе работам на едукација на оджачарите, повеќе работам на наставните планови, наставните програми, за да можеме да ја актуализираме професијата, за да можеме да извадиме стручни оджачари, да извадиме компетентни оджачари. Затоа што, нели, факт е она што се случува во земјава со сите тие пожари, а уште пострашно и со пожари со жртви. Многу често се поради неодржување на оджаците, поради неисправни ложишта, приклучните цевки, значи многу фактори влегуваат. Дека има предрасуди, тоа можем да кажем дека е малку и на граница. Дека луѓето повеќе се изненадуваат во прв момент, отколку што станува збор за вистински предрасуди. Ќе се изненадат кога ќе видат, што е ова жена оджачар сте ми пуштиле, јас парав оджачари, што беше пред 2 години.
Една господја беше баш онака изненадена, као што барате овде, каква оџачарка не може, оџачар сакам. Ама немаш проблеми, после се решава, нели? Јасмина во основа е едукатор, професор во средното училиште Здравко Цветковски. Еден од предметите што ги предава е оџачарство, но таа е и архитект, проектант и се она што се врзува со градежништвото. Некој ќе рече и тоа е машка професија. Гледам дека има и некои делови кои што означуваат некоја традиција. Вие сте едукатор на тоа. Може да ми објасните што е всушност сето тоа? Кој сплет на професија е тоа? Сплетна професија, убаво го кажавте ова. Оџачарството е професија која што, за жал, е повеќе од замрена во Македонија, скоро да и нема оџачари, односно, веќе има оџачари, прашање е колку се едуцирани, прашање е колку се компетентни и така натаму. Сега јас работам на едукација, да се разбереме, ова не се оџачарите, ова се дизајнери, меѓутоа со нив работиме оџаци, работиме камини, значи имаме тема во која што се опфаќа голем дел од оџачарството, а што се однесува до традицијата, моето волшебно капче, значи не сум магионичар, цилиндар во старо време носе оџачарите, си ја носе и сајлата на рамо, цилиндарот, точакот и така се одеше од дом во дом и се чистеа оџаци. Следната моја приказна е за еден семеен, но специфичен бизнис. И тоа поврзан токму преку жените. Бизнисот го води мајка ми, меѓутоа јас и брат ми сме цело време по фирмата. Нејзината работа е да го организира целиот процес и транспорт на починати лица. Навистина, малкумина би поверувале дека тоа може да го работи една жена. Во првиот момент се сретнуваме, значи тоа е нормална работа, затоа што жена малку е специфична професијата, жена во принцип не ги работи овие работи. Меѓутоа, ако ќе видат дека се оди како што треба и се е окей, значи нема никакви предрази. Жена вози мртовец, понекогаш кога има потреба, значи не секогаш вози и тоа е малку специфично и малку е чудно за самите клиенти, меѓутоа кога ќе видат дека се е завршено како што ви кажав, значи тоа е се во ред. Но за Наташа, тоа е изборот кој ја прави успешна. Се можеби рамноправни или сами се борат за рамноправноста, затоа што жената треба да биде успешна дома како домаќинка, треба да биде успешна и во бизнисот, така да мислам дека може не биле рамноправни, меѓутоа веќе стануваат рамноправни со мажите. До следната моја дестинација одлучив да стасам со такси. И во овој случај, мојата доверба ја доверив на жена. Колку време работите како такси? 3,5 години. Ваш беше изборот, сами одлучивте како се случи тоа? Да, сама се решив да излезам од дома и да работам, да возам такси. Како ве примија у компанијата, колегите? Фино. Немам проблеми, дури поддршка имам. Како се снаоѓате у сообраќајот? Се снаоѓам како што се снаоѓаат сите во овој наш град. По колку време дневно поминувате во возило? 8 до 9 часа. Навечер работите ли? Ноќе не. Ноќе не? Само ден. Само ден. Која е била некоја така чудна, интересна случка која ќе влезат, да видат жена која треба да ги вози? Патникот не сакаше да влезе, затоа што требаше јас да го возам. Две колешки бевме, не ќеше да влезе кај двете. Затоа што жена треба да вози? Да, и колега вика, мене жена да ме вози, не доаѓа у обзир. Добро. Колегата рече, ја вика не те возам, чим не ќеш кај колешките. Имав други случаи кога сум било второ возило, го престокнуваат првото, сакаат со мене да се вози. Ви нервира ли тоа кога ќе слушнете такви некои или кога ќе се соочите со било каква предрасуда? Не сум рамнодушна, ама не влија на мојот живот и мојата среќа. Таа е една од неколкуте, но сепак ретки жени такси возачи во Македонија. Затоа посакав да поразговарам со нејзе за мојата тема. Кои според вас се најчестите стереотипи, предрасуди врзани со професиите меѓу мажите и жените? Например, дека жена не може да вози такси, автобус, што
Не е кај нас случајот веќе во Скопје по долго време. Има ли женски машки професии? Според мене нема женски и машки професии. Како што можат мажите да шијат, да работат, да готват, нели готвачите најголеми познати биле мажи, така викаат. Така да може и жените да возат такси, мене не ми представува проблем. Може ли да се направи баланс меѓу една ваква професија и семејството да се постигне? Може, еве јас сум пример, постигнувам све. Вие не сте првата жена таксист, така? Не сум првата. Јас сум меѓу последните вклучена у ова, имам колешки што пред мене возеле. Кога било прв пат жена таксист у Македонија? Не знам. Одамна? Одамна. Еднаш кај една патничка ја возев и ми кажа дека она дури пред 20 години возела такси. Како реагираат најчесто луѓето кои ќе влезат во такси, кои ќе видат жена дека треба да ги вози? Пријатно, во главном жените им е многу пријатно. Убаво им мириса колата, добивам коментари дека пријатно, безбедно се чувствуваат кога ги возам, по-меко возам, така ми викаат. Странците не се чудат кога ќе ме видат. Уште има наши што се чудат, жена вози. А странците не реагираат, веројатно? Ниф им е вообичаено. Влегува патничка, наша тукашна, со тројца странци и она им вика као, видете, жена не вози и они крена ревеници, whatever. Сите овие примери јасно го уриваат стереотипот за машки или женски професии. Сега мислам дека е време да поразговарам токму за овој тип на стереотипи, врзан со македонското и општествата од западниот свет. Не само во Македонија, туку и во други општества. Тоа го зборувам од искуство на живење во други земји и просто можете да видите, ево конкретно во академијата, сепак бројот на мажи процентуално е многу поголем отколку на жени. Да не зборуваме во смисла на последните случувања, нели, миту и така натаму. Што се однесува до Македонија, мислам дека се уште постои еден силен став дека успешноста на една жена не се набљудува само низ професионалниот аспект, туку многу почесто низ семејниот и брачниот. Колку е тоа конзервативно, традиционално, постојат различни толкувања. Меѓутоа е многу силно тоа влијание. Сабина ми беше вистински пример за оваа споредба. Таа денес е докторант во Лондон, но нејзиниот денешен работен ангажман е богато искуство од традициите на различните култури во регионот. Претежно биле професии каде што професии во доминантно машки средини. Особено како преведувач, често се случувало да сум единствената жена на состаноците, а сите останати да бидат мажи на одредена возраст, од одредена позиција и статус и така натаму. Реакциите, знаете како, никој не е имун на некои негативни реакции, коментари, се случувале, дефинитивно се случувале. Посебно како преведувач, дури, мислам дека и тоа малку разлика на култури, после, да кажеме, еден долг работен ден, после сите формалности, кога се седнува на вечера, луѓето ќе се поопуштаат, па се случувало да кажат невкусни шеги кои што се очекувало јас да ги преведам. И не само да мене ми било непријатно да ги преведам, туку и некогаш луѓето не сваќале дека во другата култура тоа нема да се свати како шега. Ми се случувало да кажам за таа шега ќе мора самите да го научите јазикот, или да им кажам не, јас тоа нема да го преведам, побарајте друг начин, бидејќи знам дека не само што ќе биде погрешно сватено од другата страна, на некој начин ќе се опушти атмосферата на формалност, а со самото тоа што сум единствената жена во таа ситуација, не би сакала тоа да се случи. Не дека некој ќе го злоупотреби со сигурност, но никогаш е добро да ја чувате границата таму каде што е. Би беше важно да дознам како одговарала на сите тие предизвици кои доаѓале како резултат на стереотипите за една жена. Имала искуства во и вон Македонија, да не може би дискриминација, но е еден тип на шок, дури да кажам, кај луѓето кога ќе кажам дека сум муслиманка, бидејќи веројатно не им вклопувам во некој стереотип како тоа треба една жена муслиманка да изгледа, да се однесува или дури и многу други негативни стереотипи во смисла на образование и така натаму.
дури од луѓе од кои што најмалку би очекувале таква реакција. Луѓе кои што израснале во космополитски средини, кои се многу образовани, кои се на привилегирани позиции, па се случувало да зверат во мене по пола сат, откако ќе кажам дека сум муслиманка и дури имав еднаш прашање, па зошто? Па зошто? Зошто си муслиманка? Што мене ми било смешно. Просто со тек на време научувате да се смеете на такви коментари, бидејќи кажуваат многу повеќе за нив самите отколку за мене. Многу е интересно кога работите во Србија или Црна Гора како бошњакиња, преведувач, толкувач за турска владина агенција. И мислам дека некако ја осетив таа флуидност на идентитетот. Мојот идентитет беше многу, да кажем, зависно од страната која го наблюдува, се поместуваше и од една и од друга страна. Од турската страна често имав коментари: ти си наша, што мислиш, дали е ова стварно така и така? Или во тек на состаноците од српската страна би кажале: аха, ти си наша, што мислиш, дали овој проект да го продолжиме овака или онака? Или обратно, со луѓе што кои се запознавав вон работата и откако после извесно време разговарање се случило турци да ми кажат: аха, па ти имаш таа словенска фаца. Или обратно, кога ќе кажам дека сум преведувач во турска агенција: аха, па ти имаш таа турска фаца, нели? Од друга страна, морам да кажам дека имав таа чест и привилегија да работам со прекрасни луѓе. Односно прекрасни луѓе пред се, кои што ми биле можеби само многу повеќе мотив и ветер во грб. Еве да кажам, почнувајќи од првото работно искуство со претседателот Љупчо Јордановски, таа година дена искуство работејќи во негова близина, мислам дека многу повеќе научив во тие година дена отколку што би научила во била која друга средина, и тој беше еден визионер, професор, нели, со еден многу педагошки пристап. И сега е време за летање. И повторно жена. Незината обврска е безбедноста и контролата на летот. Мене ми е природна состојба, не знам како е поинаку. Тие што се занимаваат со оваа работа тука, сме, можам да кажам, повеќе мултидисциплинарни личности, затоа што самата професија тука ни е со сменско работно време и ни овозможува да се бавиме со уште нешто, кој што сака, нели, како хоби. Сосем случајно се погоди дека моето хоби е јавна работа и затоа можеби сум и покомотна, нели, пред камери и све, меѓутоа поради сменското работење на оваа професија, јас имам простор да влезам во студио, да творам, да направам песна, потоа да ја пласирам и да имам каква таква музичка кариера, дури и со факултативен формат. Наташа Мијата е една од 20-тината жени контролори на летање, но единствена пејачка меѓу нив. За да бидеме контролори на летање, мора да имаме суперего. Суперего е нешто што нас ни го билдаат од самиот почетен ден, како иницијален тренинг, за да имаме ниво на самодоверба многу висока, за можеш ката дневно на фреквенција да ги донесуваш одлуките. Имаш една статија на интернет, вика контролор на летање во 2 часа дека работи на фреквенција. Донесува одлуки повеќе од ординари луѓе што мора да го направат за цел живот. Значи, на кој ќе му даде авион предност, колку ќе биде сепарација, дали ќе го сврти десно, дали има невреме и сите тие работи. Одговорноста, значи, тука која имаш, мора да е подкрепена со таква една психолошка ситуација на суперего, за да немаш колебање во донесување на одлуките. И после тоа морам да се спакувам, да влезам дома и да одам во патриархално семејство македонско и да бидам жената, мајката, сопругата, домакинката, и тоа не ми е лесно. Беловада нема да имаш време за птици, ќе полетува и Германија, а и Ајгер е на многу близко. Goliath 244 ready for start push. Германија 2424 pushback start approved information Foxtrot QNH 1012. Тоа го гледам уште дека се провлекува. Самиот однос на мајките према женското и према машкото челјаде не е идентично. Затоа женското, значи јас се фаќам самата себе си, јас имам машко дете и женско дете. Моите очекувања према девојчето се многу повисоки. Некако мажите ко лимитите дишанги ги сметаме, не знам се, нека не ме сватат погрешно,
Ама, нели, истата информација или инструкција треба му ја повториш 5-6 пати 7. Девојчево конта, мислам, не знам, можеби затоа прагот на очекувањата према машкиот род во Македонија е намален низ вековите, ама па на времето кога жената ги обслужувала сите работи по дома, немала професионални обврски. Сега ние сме бар надвор кој ќе излеземе од дома, колку ја, толку он, така, во семејствата најчесто. А дома не е така. Барем јас што ги познам луѓето не е така. По дома, не знам, има машки не толку работи колку што женски има. Па сега ќе видиме. Можеби за идните генерации ќе се подобрат работите. Сега сме ние у транзишнал период. Пред неколку дена правивме муавет со колеги на работа. Никако и цртаните не помагаат. Баш има, не знам, машкиве тука и странските цртани. Машките нешто тука, не знам, коли ово, но женскиве све фризерки, па не сме ние све за фризерки, мајка му стара. И ние имаме желба и за коли, и за знаеш, механички работи. Не се сите жени, тоа е стереотипот. Не се сите жени, односно не се сите мажи исти. Не можеш ти да очекуваш, можеби јас дома сум покомотна со бурмашење да работам, а маж ми во кујна или обратно. Зошто мора да е... Значи се раѓа душа, се раѓа човек, без разлика какво пакување е родово. Откри го неговиот потенцијал, негувај го и тоа е тоа. Нема што да се замараме дали е машко или женско. Германија 2424, pushback startup is approved. Foxtrot correct, QNH 1012, wind 030 degrees, 11 maximum 16 knots. Departure runway 34, correct time is 53. On 53, startup and pushback is approved, QNH 1012, thank you, Germania 244. Само ќе ви го кажам фактот дека нашиот медицински прирачник нема уопште ставка породилно отсуство. Без разлика што јас законски одам на породилно отсуство, мојата лиценца, дозвола за контролор на летање, има одреден временски параметар кај што морам да седнам и да одработам минимум сати работни. Значи, конкретно со првото дете се породив на 6 декември со царски рез и на 22 декември ќе ми истечеше лимитот за временски параметар за дозволата и дојдов да работам. Во ходник ме гледаат колегите, ќе ти си, викам, држи тоа меѓу нозе и уживај. Јас сум си знам како. Значи, директно не, меѓутоа индиректно, дефинитивно можам да кажам дека не е женска професија. Работата зима данок, голем, и физички и психички. Конкретно нашата работа, јас сум уште, што вика мајка ми, во зенитот на годините, можеби не чувствам. За 10 години кога ќе се сретнеме да правиме, може друга песна ќе биде, скоро ќе викам, леле, едва и чекам да се пензионирам, не знам. Сега ми е добро, значи работата одговара на мојот дух, кој што се погодил во оваа реинкарнација да биде у женско тело. Во денешниот мој албум, Од истата страна, наредив неколку успешни фотографии. Да, што е тоа успешна жена? Дали неизе и е важно некој да и го признае тој успех? Кога почувствувала дека добива признание за тоа што е и што таа одбрала да работи? Немам, значи, мажите генерално се плашат од успешни жени, без разлика од која верска или етничка припадност. Кога е жената ултра јака, го загрозува машкото поле и тука е проблемот. Нема врска со етнички или верска или било каква припадност. Мислам дека е успех што сум многу доследна на себе си, што моите одлуки во животот биле производ на искреност и честност. Не знам дали секогаш биле исправни, дали другите ќе се сложат дека за нив биле исправни, но јас сум ова што сум, знам дека ништо што правам во животот не е со цел за да исполнам некаква форма, за да задоволам некакво очекување. Успешна жена, некако кога човек исполнет со професијата, исполнет со семејниот живот, исполнет со пријателствата со луѓето, со патувањата, тогаш прашањето за успешност некако и не се наметнува. Според мене. Да е среќна во својата работа, пред се тоа што го работи, да е задоволна, да го одржува и семејството воедно. Па мене не ми е важно да ми го признае никој личниот успех. Јас знам колку можам да успеам и колку сум успеала. Еден ден појдов до судот, да една потврда ми треба, и од таму дечко ме поздравува, вика, ве познавам, викам, јас не, вика, јас се возев со вас и многу бевте строга. Сега разбирам зошто, кога одам на кај дома, стварно ми треба одмор.
Вика, колку е тоа убаво, а тогаш не разбирал зашто ги карав да бидат мирни, да бидат. За мене најголем успех кој ќе заврши работниот ден без сообраќајка, без стресови, без нервози, мислам стресови сведени на минимум, нели колку може со оваа работа. И кога нормално патниците ќе те пофалат дека се задоволни од возењето, дека убаво поминале, дека се чувствувале безбедни. Не знам зошто, но многумина додека ја подготвував оваа емисија ме прашуваа дали ќе биде иметувана на 8 март. Да се зборува за жената само на тој датум, за мене тоа е само уште еден од многуте стереотипи поврзани со женскиот пол. И запомнете добро, успехот не се мери ниту по половата, ниту по етничката, ниту пак по верската припадност. На истата страна се оние кои што успехот го мерат по квалитет. Останете во добро. Се гледаме следната недела.